Одредени современи теолози истакнуваат дека прилично долго време православната теологија дејствуваше одделена од убавото и од промените кои убавото ги внесува во начинот на постоење. Убавото, значи, беше отстапено, та црквата и теологијата неправедно се лишуваа од неговата моќ. Поконкретно, во последниве децении се случуваат обиди за повторно поврзување на теологијата и уметноста, обиди од кои се пројавува една православна теологија на убавото. Зошто постои уметноста? Кому му е потребна? И дали некому воопшто му е потребна? Мнозина ги поставуваат овие прашања и мнозина одговараат на различен и ним својствен начин. Сепак, целосно е јасно дека целта на уметноста, доколку таа не се третира како стока со која се тргува и која му е наменета на конзументот, значи во случајов согласно на Тарковски, целта на уметноста е да објави зошто човекот живее и која е смислата на неговото постоење. Без друго, не сè што денес се именува уметност, навистина е уметност. Доаѓаме до еден битен момент. Имено, автентичната уметност ја објавува вистината, го објавува убавото, та како таква првенствено се смета за онтолошка категорија. Следствено, православната теологија го изразува својот светоглед и би требало да го изразува и преку уметноста.